Речиси еден месец по страшната несреќа во Тетово, во која во пожар во модуларната болница живи изгореа 14 лица, нема одговори за причините за трагедијата. Изборната кампања се чини ја засени истрагата. Најповиканите, премиерот, министерот за здравство и неговиот заменик, раководството на болницата, си тераат кампања на големо. Се ветуваат брда и долини на митинзите, а за пожарот и одговорноста не се ниту зборува. Иако целиот државен врв веднаш по пожарот побара брза истрага, таа сѐ уште како да тапка во место. Првиот извештај од кримтехничарите на МВР од увидот кој го направија во модуларната пристигна во обвинителство дури пред некој ден, но не се открива дали МВР успеело да ги утврди причините за пожарот. Тој следнава недела ќе започне да се разгледува од страна на обвинителите. Нема ниту глас од германските експерти кои се вклучија во истрагата. Извештајот го чека и премиерот Зоран Заев, кој откако ќе го добие, ќе одлучи како ќе постапува со понудените оставки на Филипче и Хасани и двајцата директори на Тетовската болница. Оставките за сега се само на хартија. Страотниот пожар кој избувна вечерта на 8 септември и после речиси еден месец, сѐ уште е шок и неверување за целата јавност. Нестрпливо се чекаат одговорите на многу дилеми. Како целиот објект изгоре за само 3 минути, што јасно се гледа и од снимката од безбедносните камери на болницата. Опожарениот објект, кој немо сведочи за трагедијата, сѐ уште не почнал да се расчистува. Тој и понатаму е под 24-часовно обезбедување.